Во четврток на 20 март, Обштина Велес заедно со јавното комунално предпријатие Дервен ја стартува пролетната акција на собирање на габаритен отпад. Од комуналното предпријатие ќе го собираат отпадот по пријава на граѓаните се до 20 април. Граѓаните кои имаат потреба од отстранување на габаритен отпад можат да се пријават на телефон 233-768 во работната единица комунална хигиена секој работен ден од понеделник до петок, од 7 до 14 часот и во сабота од 7 до 12 часот, при што ќе договорат термин кога ЈКП Дервен да прати специјално возило за да го собере отпадот. Во габаритен отпад спаѓаат делови од мебел, душеци, дрвена амбалажа, столарија, пластични сандаци, гајби, алатки, стари велосипеди, пружини, радиатори и санитарии. Ова е веќе четврта година поред како локалната самоуправа преку комуналното предпријатие ја организира оваа акција. Надлежните велат дека акцијата досега наишла на голем интерес кај велешани. Заинтересираност кај граѓаните постоеше изминатите години, очекуваме и оваа година да биде така. Оваа услуга за собирање и транспортирање на габаритен отпад е бесплатна за граѓаните и представува одлична можност тие да се ослободат од отпадот што е премногу габаритен за да можат да го фрлаат во контейнерите за смет. За отпадот кој ЈКП Дервен ќе го собере од домовите на граѓаните, од јавното предпријатие велат дека треба да биде неопасен. Истиот ќе се складира на посебна локација во градската Дапонија.